Новогодишните честитки веќе не се продаваат како порано, поради тоа што граѓаните не се заинтересирани за нивно купување. Наместо честитки, тезгите беа преполни со пиротехнички средства. Продавачите вела дека за пиротехнички средства има неголема побарувачка. И од Македонски пошти го велат истото. Борис Пуновски, кој работи 37 години како поштар, вели дека граѓаните праќа честитки, но само во странство. Па да, во нашата земја се практикува, ама со намален интензитет, затоа што веќе социјалните мрежи, Facebook, сите деца го користат тоа, пуштат, али тоа е веќе, како да ви кажам, бришена работа. Сега пушташ порака, ти после два дена пораката ја нема и никому ништо. А ова како ќе е пишана форма, како ова, се што е честитка урака, што држам, таа останува трајно. Додека сакаш да ја чуваш кај себе, ќе ја имаш. А пишаната форма ќе се избрише. Телефонот отишол, нема честитка. Јас скоро 37 години работам тука, имаше поголем интензитет, затоа што речи го овие социјални мрежи, Facebook немаше ништо, имавме поголем број на честитки и од кај нас тука, ја и од странство исто. Граѓаните вела дека не практикуваат никому да ја честитат новата година преку честитки, иако им недостасува традиционалното пишување и праќање на честитки, сепак велат со SMS порака се е побрзо и попрактично. Още да мирае, ме треку да се на неким носталгии, бомо да се домас мошајон, на а што аденош мама, посмето ма романтика, зон. По ми баташ кола по школа, еве дуд ме пранува тоа модерен. Преку SMS. Па не знам тоа како позастарено сега не би. Со техникова, ајде, преку SMS полесно ни оди нека. Ме SMS. Канди шу шта школа, по опкрем кон нивог. А тај ма интересант ако. Помалку е. Помалку да. Много помалку. Повеќе преку социјалните мрежи. Сите кои ги прашавме за начинот на честитање на новата година рекоа дека би сакале да добијат честитка од некого и дека празниците порано биле поубави.